Добар ден, вие гледате Аргумент. Добар ден и за мојот гостин, легендарниот глумец Питер Арсовски. Глумевте во последно време, во последниве месеци, ве видовме во две фантастични представи. Благодарам. Народен непријател, Сите сме птици, со еднакво легендарниот режисер Слободан Унковски. Но прво ме интересира, вие сте секогаш изненадени уметниците, затоа што сте секојаш на последно место и во вестите, и воопшто во програмата. Дури и најлошиот политичар е поголема звезда од вас. Па, за жал, во право сте, се зачудив кога ме поканивте на еден ваков разговор, бидејќи на вистина е редкост некој од медиумите да покаже интерес за културата, за театарот, тоа што е моја сфера, да не зборуваме за едно стално следење што се случува во културата, зашто нашата култура заслужува внимание. Јас не паметам дека некој медиум, дали пишан или електронски, има некоја редакција која е задолжена за култура. Добро, ние имаме емисија за култура од во недела со мојата колешка Марија, но сепак на маргините културата во оваа држава генерално. Значи, проблем е политиката кон културата. Тоа е точно, тоа е точно. Културата секогаш била монета за подкусурување на политичките партии, нешто што може да се употреби за маркетинг, за кревање на рейтингот, или да се злоупотреби, како што беше случајот со овој минатата владеачка гарнитура, која што културата ја злоупотреби за да спроведе навистина културен инженеринг пред се. Така е. Да. Проектот Скопје 2014 поминан из Министерството за култура, за срам. И тоа е нешто што никогаш не можеме нити да го избришеме, нити да го заборавиме. Но ве гледав во двете представи кои ги споменав, во Златниот театар се двете. И так, Народен непријател, и Сите сме птици. Какво е чувството да се работи сепак? Тој беше символ на тој културен инженеринг, на корупција, тој театар. И затоа го нарекуваме Златен театар. Така е. Нашиот првенец кажа еднаш, и покрај сите мани, нели, секој ден се кажува дека немаме простор за работа, дека немаме, да кажеме, оваа последнава представа која имаше огромна сценографија. Сите сме птици се работеше надвор. Се работеше доле во еден гаражен простор. Луѓето беа навистина по студ и работеа во огромни сценографии кои што потоа мораше на раце да се носат горе и така. На тоа се пропусти, меѓутоа он вика каков таков ни го изградија и тоа е нашиот дом и ние тука треба да работиме. И ние работиме. Како што рековте сами, јас сум горд на овие две последни представи, но исто така сум горд на тоа што ќе се обноват неколку представи кои за време на короната беа тргнати на страна, не можеше да се играат. Така да репертуарот на Македонскиот народен театар добива она што му прилега на МНТ. Тоа е животот е прекрасен, Народен непријател, Сите сме птици. Мислам дека се подготвува повторно една од овие големиве намаѓели животот на село и така да репертуарот ќе биде исполнет со големи представи кои што му личат на МНТ. Да. Околу Народен непријател видов на Фейсбук напишавте, сте го покажале Никола Ристановски, так. И сте напишале, а каде е 13 ноемвриската награда? Точно. Мислите на неко? Точно. Каде е на вистина? Зошто Никола Ристановски го забораваат? 13-та награда на Никола Ристановски е во градското собрание. Да. Таму има еден одбор каде што бев и јас и они му ја доделила наградата на еден друг актер. Не знам зошто. Зашто баш би сакал да го видам образложението. Но не е моја работа да се мешам во тоа. И се лажат тие што мислат дека луѓето не го забележуваат тоа. Тие грешки и такво едно влијание. А на Никола не му треба 13 ноември, Никола е еден.
наш по МНТ првак, кој што сме среќни што го имаме. Јас го тврдам тоа бидејќи гостувавме неколку пати со Народен непријател и во Нови Сад и во и добивте награди. Добивате награди. Сите награди ги зеде Никола. Да. Али не се наградите не се најдрагоценото, туку зборовите кои што ги искажуваат нашите колеги од Србија, од Црна Гора, игравме во Никшич, сега во еден фестивал каде што исто така зедовме награди, Никола зеде награда. И навистина е празник да се слушнат убавите зборови за македонското актерство, за македонскиот театар, за македонските представи кои што е двај ги чекаат таму, а ние некако бегло ни поминуваат. Знаете што, ние немаме критика. Да, нема театарска критика. Мислам, нека ме демантира кој како се каже театарска критика кај нас не постои. Прочитав два смешни осврти за оваа грандиозна представа Сите сме птици, која што е за мене настан на деценијата. Тоа се некакви, не знам, осврти каде што дури не знаја ни да ги набројат учесниците во представата. Да не спомнувам и мие. Добро. Вие лани добивте 13 ноемврска награда, 2021 беше? Не, јас кога не, беше? Не, не сум добил 13 ноември, но имаме 11 октомври. 11 октомври. Да, 11 октомври. Да, на 11 октомври. Да, мислам. Тоа е државна. Важни ли се, да, државната награда, важни ли се, за тоа што го споминавте, Никола Ристановски, дека е важно да ја добие наградата, и за тоа ве прашам, дали се важни знаете наградите што, за вас? Знаете што е важна таа награда? Таа награда е важна за да покажеме како општество колку ги цениме нашите уметници и колку... Ја нема да заборавам во Србија кога имаа плата по 20 марки и кога преполно беше ателје 212 при едно нашето гостување. Јас имам, кај наоѓате пари вие за билети кои што тогаш чинеа 10 марки, да речеме, пола плата требаше да се даде за... Тоа су наши глумци. И ние мора да ги гледаме и да ги чуваме. Така да... Тоа е малце чудно. Што се однесува до гостувањето на Унковски во МНТ, тоа е исто така настан кој што е своевиден универзитет на МНТ. Тоа не е само за актерите и за младире кои се појавија, за моја голема среќа и радост. Се појавија неколку млади актери, еден актерски пар, Сава Климовска и Дамјан Цветановски. Туку тоа е школа и за сите други сегменти кои учесуваат во представата. Така да јас без сведо како декоратери, реквизитери, костимографи, гардеробери, киснат на проби, и гледајќи го професорот како работи и како... Професорот како... Унковски. Така е. Да. Околу Народен непријател, и како е да се работи сега? Вас ве прашаме ни две легенди кога ќе се најдат, Унковски и Петар Арсовски. Како е да се работи? Па, за нас двајца конкретно е многу лесно, бидејќи ние сме долги години добри пријатели. Јас играм, рече се сите негови представи, освен две, мислам дека Црнила и Загубени германци, но од легендарната Среќна нова 49-та, па наму, да не ја спомнувам Бушавата азбука, и ние сме многу близки и баш онака се дружиме, секојдневно сме во контакт. Победуваат суети? Па, знаете што, ја не обрнувам ше внимание на тоа. Ја, да, нормално. Сега, околу Народен непријател, важно е да се спомене колку во државата всушност имаме критичари. Никола Ристановски, како Народен непријател, останува сам и решава да се бори сам против сите. Како е во Македонија? После груевизмот, кога на вистина Шарената револуција марширавме сите, така е. Критичарите на сегашната власт сепак одлучуваат и да премолчат за доброто, за да не се врати повторно Груевски. Така е. Но дали е баш така? Па не... Дали би требало да биде така?
Pa ne znam da li bi trebalo da bude tako. Mislim neka je taka. Mislim neka najdobar člen na nekoja politička partija je ono što ja kritikuva partijata. Što predupreduva na greškite v momentot koji ne premolčuva. No to ne se ceni. I za žal takvite partija da gi trga na strana. Vključujajke i vladevečkava partija. To nije prethodnije da ne zboruva. Така да, тоа не е курентно, меѓутоа е важно за здравјето на демократијата. Тука јас ја гледам улогата на театарот. Да. Ние мора да бидеме дежурни критичари на се што се случува по нас. Ние мудро е избран Ибзен, кој текст е напишан пред 120 години, но мене ми се чини дека е вчера напишан. Со сите улоги, со сите сегменти, со сите проблеми, со секој збор во драмата и онака како што ние игравме, е денешен, актуелен. Да. Тоа е големината сушност на некој автор, на некој писател. Да. Но околу, да, продолжете, сакате да продолжите. И истото се случува и со оваа авторава представа, која ја сметам за едно грандиозно дело на МНТ после Виреков. За мене е представа на деценијата, може би ќе трае уште 10 години, сите сме птици, кој што зборува за еден поширок и поунивезален проблем за идентитетите. За идентитетите. Да. Она што ние секој ден го повторуваме овде и го зборуваме, но не правиме ништо. Добро, околу идентитетот секогаш се инсистира и така е во представата етничката припадност да биде идентитетот, но тоа не е баш така. Не. Вие сте и македонец, и уметник, и критичар, и така натаму. Тоа е вашиот идентитет. Баш така. Јас никогаш не би го истакнувал својот идентитет од мојата национална да. Припадност, затоа што тоа мене ме навредува пред се. Јас ќе бидам најдобар примерок на својот народ ако тоа го избришам, тоа националното и бидам заедно со сите без оглед на тоа од каде доаѓаат, како се викаат, од кој народ се разбира, да. Ние мораме да создаваме едно друго општество. Уметниците се космополити пред се. Така е. Да. Така е. Но во Македонија тоа дали е тоа така е прашањето, зашто е прилично болно и чувствително прашањето околу спорот со Бугарија и заради тоа може би и започна... Тоа е одличен пример како ние инсистирајќи на ние и Бугарите исто инсистирајќи на тој на националното тонеме како во живо блато се подлабоко и подлабоко во омраза која што до вчера не беше така. Пред да се појави овој проблем со нивното вето, имавме некакви си, било какви природни, нормални односи со бугарите. Сега, мислам, не знам како ќе се извадиме од ова. Ние секојдневно, преку овие комисии, со не знам какви отворање на клубови, појавување на разни политичари кои во Европа таму трубат дека не постоиме никако народ, никако нација, никако јазик, никако култура, не можеме да отидеме далеко. Имате комуникација со бугарските уметници, со вашите колеги? Па имам, ние, и таму има и таму паметни луѓе. Се разбира. Луѓе кои што во ова глупост не наоѓат никаков излез, никакво решение. Таму кај што сме тргнале, вака, не оди. Добро, вие сте во Советот на култура во СДСМ? Не. Не? Не. Па, тој Совет, ја колку што знам, веќе 3 години не постои. Тоа беше некоја комисија за култура, која што ја едно време ја водев. Вие ја водевте? Да, но веќе не сте таму воопшто присутен? Па, не сум присутен затоа што никој не ме ни поканил, никој не ме ни дал таква задача, јас. Сум член на Социјалдемократскиот сојуз. Да. Меѓутоа нема нигде да притискам и да барам нешто што зашто нема ни желба, ни волја, ни атмосфера, нити некој наоѓа дека тоа треба да се. Зошто што се случи во меѓувреме? Од тогаш кога сте биле
лидер на, на тој совет до денеска. Па, знаете, как, како ние... се случил тој пресврт? Ма ние почнахме со доста ентузијазам кога дојде нашиот прв министер Роберт Аладјозовски, почнахме со еден голем една група од 5-16 советници, тоа беа имиња, не сакам сега да ги спомнувам некој да не ми се налути. Тој совет се состана два пати и никогаш повеќе. Тргна со некакви си рестрикции во културата поради финансиски проблеми. Укина таму некои награди, ограничија некакви си надоместоци за национални награди. Се формира неколку комисии кои што треба да, да испитаат нели, фестивали, па не знам како го чуваме националното богатство. И тие дадоа извештај, меѓутоа тие извештаји негде ги снема во некои фиоки. Аладјозовски го сменија, дојде еден министр, па дојде уште еден министр. Ние се почувствувавме како 13-то прасе. И никој нити не викна, нити не покани за, да не праша за некое мислење, така да... Не може ли да се наметнувате вие? Па, не можам ја на поинаков начин да се наметнам отколку преку мојата активност, преку мојата професија. Ја мислам дека е тоа најдобриот начин. Не можеш сега да, да излегуваш по медиуми, да, да, зашто секогаш се чувствувам како, како Дон Кихот. Наидувам на молк, наидувам на некои ми се лутат, некои не го одобруваат тоа што го правам, некои сметаат дека јас зборувам за нешто што не би смело да се зборува. Секогаш има и во секоја професија нешто што е што треба да се стави под тепих. И јас се обидам 2-3 пати нешто да, да направам, нешто да, да обзнанам, но тоа најде на молк и така да сега не наоѓам навистина, не наоѓам некоја причина да бидам, да се наметнам, како што рековте вие со своје мислење. Но не мислам ништо добро. За кого? За состојбите во културата. Мислам дека вака не одиме во вистински правец. Дури и едни вакви две представи кои што вие ги спомнувате, кои мене многу ме радуваат, лично ме радуваат, затоа што во овие години да си активен, тоа е навистина празник. Да учествуваш во вакви представи е навистина привилегија. И публиката да ве слави. Да. И да. Ја уживам сега, мислам, повеќе отколку кога бев студент или кога ги праве своите први чекори во Македонскиот театар. Наидувам на огромно внимание со меѓу колегите, особено меѓу младите. И уживам во тоа што го создаваме. Гледам, ги препознавам сите моменти како се раѓа делото, како се раѓа представата. И знам, ми се чини дека после 10 дена знам што представа ќе биде и каква ќе биде. Тоа е нешто што е искуство. Да, да, најдувате на респект, на почит од младите колеги. Баш така, баш така. Но не од политичарите, не од министрите за култура. Не, тоа не би ми било толку драго како што ми е ова. Нормално. Така да... Е, едва и чекам да дојде представа, бидејќи тоа се неверојатни овој топли односи, особено меѓу младите и меѓу мене. Јас можам да им бидам дедо, кажам, али они се тука, они ги чувствувам како секогаш имаат некое прашање за мене, секогаш гледаат како јас ќе го направам тоа, па ќе ме прашат како што би им советувал. Тоа е за мене, нема подобро. Нема подобар празник, подобро... Тука ја наоѓам својата причина и за тоа што сум активен сега на овие... Но не сте професор на ФДО? Па не, јас мислам дека сум професор на сцена. На сцена, но добро, важно е да се имаат професори кои се гостини, кои всушност и на тој начин ќе ги едуцираат своите помлади колеги. Има, да, да. Имаме доста, дури имаме и хиперпродукција на... режисери, драматурзи, на актери. И добро поднебје сме, добра почва сме, каде што се раѓаат наистина успешни и режисери и театарски работници. Но она што ме растажува и што ме загрижува е што
многу години наназад не се појави ни еден наш текст. Немаме писатели. За жал можам да констатирам дека меѓу последните беше Дејан Дуковски. И они се трошат. Горан ни почина, Дејан остана. Меѓутоа, од овие нови студенти, завршија многу генерации драматургија, се вработија во театриве. Да, одиме со реклами и ќе продолжиме што се случува всушност со драматурзите во Македонија. Останете со нас. Благодарам. Повторно сме во Аргумент со глумецот Петар Арсовски и говоревме за драматурзите дека гледате всушност дека има дефицит. Воопшто ги нема драматурзите, за разлика од глумци, режисери и така натаму. Нема што дефицит, се случува? Нема дефицит, туку нема резултат, нема производ. Нема, не можеме ние да се фалиме со театар ако немаме своји автори. Не можеме 10 години да чекаме да се појави некој текст кој што ќе биде вака врвно дело. Па имавме такво нешто, имавме, ние бевме меѓу првите во таа бивша Југославија, Горан и Дејан Дуковски се едни од најграните автори не само во Југославија, туку и во Европа. Но ова е мала земја, зошто би очекувале дека постојано ќе блескаат нови и нови таленти? Па ја не викам нека да блескаат, меѓутоа да се појави еден да се појави, билјана, или еве двајца. Не знам, играме страни текстови, играме добро, играме класика, тоа и му прилега на театарот. Ние мораме да бидеме учители на народот, да го едуцираме. Меѓутоа, мораме да имаме и своји автори, мораме да зборуваме за нашите проблеми, мораме да имаме своји драматурзи и писатели. Корективи на општеството, критичари точно, на власта. Така, тоа е важно да го имаме, онака како што беше и Горан. Па оно што јас не разбирам, ова желба на секој од тие што студирале драматургија, кои што завршиле и се вработени во театриве, бидејќи ја мислам дека секој театар има по еден драматург, некои по два, да не седне да напише текст. Веројатно пишуваат, меѓутоа, зошто тие текстови не се појавуваат? Зошто процедурата, ја знаете како е, еден режисер ќе одбере текст од некој од своите колеги, да речеме драматурги, и ќе го постави во театарот. Но не паметам во последниве 10 години да се појави некој текст кој што ќе кажеме, секоја чест, ова е добар текст, ова е добра представа, ова е добар автор. Постојано говорите за театарот, а сега ми кажавте дека имате над 80 играни филмови, да, значи не да. Телевизиски. Не. Тука не се бројат тие. Не, само бидеќи играни филмови. Да. Да, порано телевизијата имаше една играна овај редакција каде што секоја година се правеа по 3-4 драми или ТВ филмови. Сега ништо нема. Во кои што јас редовно играв. Има всакава среќа да учествувам во многуте од нив. Меѓутоа, играни филмови имам 80, над 80 имам. Над 80 играни филмови, од кои што... Не имаме таков глумец во Македонија? Па, ја не знам, не сум ги броил улогите, да речеме, на Прличко, на мојот колега Мето Јовановски, не знам колку има он. Но тука сум негде при врвот, може би си му и најголем број на филмови до сега. Со некои сум среќен, со некои сум задоволен, негде сум играл главни улоги, негде сум играл и епизоди, сум играл и надвор, сум играл и во странски овој филмови. Но можам да кажам дека бев среќен со тоа што го работев. Бев задоволен и се уште се чувствувам дека можам нешто да пружам. Знаете како, кај нас нема конкуренција. Ако пишува, не знам, Коста 70 и кусур години, ќе го играм ја, не можете вие да го играте. Така да... А сега тоа веќе може во современиот театар, сигурна сум дека може... Може, меѓутоа да театарот играте. Се доближува до филмот, што се однесува до веродостојноста и
и отфрлање на тие помошни средства, како што се перики, шминка, не знам, body language, или да изигруваш на своите 25 години да водиш како старец, или не знам што. Обично сега веќе се доделуваат улогите на таа возраст и самиот театар, за моја среќа и моја задоволство, поприми многу примеси на филмот. Значи, се прескокаат сцени, се враќаат назад, има реминисценции, има... И публиката тоа многу точно и добро го прифаќа и го... Да? Да, да. Дури и македонската. Македонската публика е прилично едуцирана. Мораме да признаеме. Еве, гледам во оваа представа... Театарска публика, говориме. Театарска, да. Mm-hmm. Во представата на Унковски «Сите сме птици» имам такви елементи, каде што... се скокаат, па се враќаат назад сцените, па се случуваат разни работи кои што ќе почне со првата и втората сцена, па после ќе се врати назад, па се враќа на ова. Да. А нема никаков проблем. Не, 3.5 сата трае представата, мува може да се чуе како лета. Да, публиката, да, беше фасцинирана од наистина, представата. Наистина, представата беше одлично примена и се уште ја чекаат. Да? Во јануари. Кога игра? Па во јануари имаме некакви си репертуарски обновувања на некои представи, но на крај на јануари играме 2 или 3 представи, колку што видов јас на репертуарот. Јас сум пензионер. Морам да, како гостин, морам да следам што се случува и кога имам представи. Да, но постојано имате представи, со тоа не сте имам, пензионер. Богам, имам. И драго ми е поради тоа. Дур можам да играм. Се разбира. До последниот здив, како велат. Да, нормално да, е да, тоа. Да, кога ја сакате собствената професија, секој посакува да работи додека е жив. Тоа е нормално. Не ми е проблем. И во оваа не професија мојата е така, и така вашата. Е, така. Да. Нити ми е проблем, нити ми е тешко. Напротив, среќен сум што можам во овие години да добијам ете, таква задача од и од колегите, и од театарот, и од режисерите, да можам да бидам употребив. А честа е на публиката, се разбира, да ве гледа и да ве слави. Да. Но вие сте и во јавниот живот присутен прилично и преку вашите Facebook статуси. Да. Се читаат, се препрочитуваат, се коментираат и, како што веќе споменав, прилично критичен. Па да, јас мислам дека тоа... Има различни мислења, има некои, вика дека, и то мои пријатели, вика, не ти е тоа баш така добро, не ти е тоа толку паметно, ти колку стекнуваш, вика, пријатели, толку стекнуваш и непријатели. Но јас мислам дека должност е на секој од нас, особено ако си јавна личност, и интелектуалец, и ако ги гледаш сите тие работи околу себе, да се спротивставиш. Или да подржиш нешто што е добро, се разбира. Да седиш по страна е избор. Е избор, секој може да... Но соучесништво е тоа, всушност, со така. Како? Тоа е соучесништво. Да, да. Да се молчи. Па добро. Со злото. Јас, обично е тоа така. Да, но јас мислам дека не треба да молчиме. И дека, за жал, малце сме ние што се спротивставуваме и што критикуваме, што сме остри. За, без оглед на тоа, ја можам да ја нападнам и мојата партија. Ја можам да кажам што не ми се допаѓа, некому тоа ќе му се допаѓа или не. Меѓутоа, јас ќе го кажам своето мислење затоа што има утре. И утре некој ќе ја сврти назад таа страница, па ќе каже, чекај, ама ти овде збореше друго. Ја сакам и тогаш, кога ќе се врати на назад страницата, да кажам, еве, јас сум предупредил дека тоа и тоа може да се случи, дека тоа и тоа не е добро. Да. Инако ќе учествувам во сите позитивни, по моје мислење, обштествени... Не сте молчале никогаш, тоа, да, по тоа сте познати. Благодарам би, да. Благодарам. Па да, активизмот е многу важен, всушност, ке уметниците, особено ако се обштествено политички ангажирани, да го менуваат светот, собствената држава, обштеството на подобро. Па, немам баш такво мислење дека го менувам светот, меѓутоа дека
ќе го дадам својот придонес колку што можам. Мало камче е доволно. Што се вели, да, мал ќе нема да седам мирен. Ќе продолжам и да критикувам и да напаѓам и да фалам и да се борам против лошите работи како во културата, така и во општеството, таму каде што можам. Имате комуникација со новата министерка за култура? Имам, да, имам, недоволно. Недоволно. Имам, но недоволно, да. Не, недоволно. Па мислам, она е љубезна една фина дама која што има респект кон мене, веројатно, и за годините, и за она што сум направил во културата. Меѓутоа, јас мислам дека она, не само мене, она не ги користи искуствата кои ги имаат моите колеги и повозрасните искусни дејци во областта на културата. Дали е тоа заштита на националното богатство, дали е тоа во музиката, дали... Еднаш да месечно немате состаноци со министрите, и со сегашната, со предходните, каде што ќе ги слушнат и вашите ставови. Не. Тоа не се случува па во оваа држава. Не се случува. Сега, знаете како непријатно е да инсистирам на такви средби, затоа што одма испаѓа она што го рековте вие преска, дека се наметнувам. Не е лошо човек да се наметнува со своето знаење и искуство, зошто да не? Но дали е добре дојдено е тоа прашањето? Сите мои обиди беа безуспешни, како да те ви кажам. Не беа многу, нека може ти на прсти да се набројат, меѓутоа, знаете како, ако пробате еднаш, два пати, три пати, тогаш и бидете или игноринар, или пријатно одбиени, тогаш ќе се повлечете на страна, но ќе продолжам по друг пат. Вие спомнате Facebook, спомнате медиуми, спомнате вакви гостувања како што ме поканивте вие. Јас сум ви благодарен, мислам дека сте едни од редките кои што се грижат за културата колку толку, колку што може, каква ви е политиката, не знам. Политиката е отворена секогаш во оваа телевизија, се разбира, за уметност, не, за културата. На друго место не сум гостувал. Мислам дека кај вас овај неколку пати. Да. Уште од А1 па на АМУ секогаш сум имал. Се добре дојден, се разбира. Прилика да кажам за вас. Да. Јас ви благодарам што бевте гостин. Не беше пријатно. Благодарам. Фала многу. Го гледавте Петар Арцовски, легендарниот глумец. Ви благодарам што ме гледавте. Пријатно.